Добро утро, Искра, до вас сите во студиото, до сите гледачи. Доколку не можете да погодите некако од позадината, како што споменете, се наоѓаме во центарот на главниот град, поточно во Жена парк. Ова понеделнично утро, навистина, раздвижено во центарот на Скопје, така што, иако е нели време во малку потопло од она што е предвидено нели како за овој период од годината, но сепак луѓето си одлучуваат да се ги користат автомобилите за да стигнат до посаканата дестинација која што имаат за ова утро. Но ние ова утро ќе разговараме за загадувањето на воздухот, односно токму иницијативата, граѓанската иницијатива Шанса за Центар направија мапирање и ги открија локациите на јавните објекти кои што загадуваат, односно кои што набавуваат мазут и нафта за нивна употреба. И тоа не само во Скопје, туку и во останатите градови, односно низ цела Македонија. Кои се објектите, кои што јавните објекти, односно кои што користат нафта и мазут за загревање низ цела република, кои се најголемите всушност загадувачи, иницијатори, предизвикувачи на загадувањето на воздухот, како да го решиме овој проблем, затоа што Скопје, знаеме сите дека минатата година, кон крајот на годината, беше и на врвот на листата на загадени градови во светот, односно се најде на третата позиција. Па дали и ова зима не очекува истото? Ова утро ќе дознаеме од Јане Димески од иницијативата Шанса за Центар. Јане, ќе ви посакам добро и убаво утро најнапред. Добро утро. Добро утро и за вашите гледачи и ви благодарам за поканата во утринската емисија. Јане, оно што е најново кај граѓанската иницијатива Шанса за Центар, не дека нели имате иницијатива само за центарот на Скопје, туку буквално оно што го направивте е за цела Република Македонија, ги мапиравте локациите кои што односно јавните објекти кои што имаат во своите јавни набавки, односно користат нафта и мазот. Кои се најголемите всушност загадувачи, односно кои се дел припаѓа во овие јавни објекти? Видете, нашата работа баш тргна локално, од центар. Минатата година негде баш во овој период отприлика кога се праваше тогаш овогодинешниот буџет сега за 2023 година, нашите колеги од О2 иницијативата доставија амандмани до собранието, односно амандмани на буџетот со кој што се бараше да се одвојат пари за пренамена на начинот на грејење кај клиниката за физикална рехабилитација во центар, која се грее на мазут, и за два други големи исто такви објекти кои трошат исто така мазут секој зимо, а знаеме дека мазут е прилично токсична работа, особено во урбаните средини. Амадманите беа прво одбиени тоа да го посочиме од страна на пратениците, не се прифатио тој буџет, но нас не заинтересира кои се други објекти ги имаме во центар, дали имаме објекти кои што се во собственост на нашата општина, од нејзини ингеренции, за кои што би можеле побараме ние во општината пари за пренамена. Нели на грејењето испадна дека како општински објекти нема во центар, бидејќи, добро, тоа и разбирате, бидејќи сме во најурбаниот дел на Скопје, во јадрото, но испадна дека има многу на други институции, на државни институции, клиники, клубот на претеници дури. Потоа го проширивме истражувањето на цело Скопје и зазеде дека имаме над 100 и нешто, па дури и ден денеска наоѓаме дополнителни институции кои купуваат мазут или нафта за грејење во Скопје, значи само. Од таму истражувањето не продолжи, па ајде да видиме што се случува во цела Македонија. Испадна дека сликата е многу слична во скоро во секој град кај нас. Значи сега тргнавме малтено од дрвото, ама некако ја видовме целава шума од јавни институции кои учествуваат. Јас мислам според оно што го гледаме како подаваци, сериозно придонесуваат во загадувањето во скоро секој град во Македонија. Затоа што тие секоја зима набавуваат и претпоставам ако условите се нели студени, ги горат си целите тие количини на нафта за грејење и на мазут. Интересното беше, потрошиме доста време на направење на оваа база, бидејќи податоците ги влечевме од јавните набавки, па гледавме исто така за секоја институција во секој град да најдеме точната локација каде е таа институција нели, лоцирана во градот.
зашто сметаме дека е важно се види колку се, какви се тие гроздови практично на јавни институции во секој град, лоцирани во централните подрачја горе долу, кои заеднички чадат и со тоа мислам дека кумулативното загадување од нив кое се надоврзува на она од домакинствата, на пример во Битола и на рек Битола, што влијанието што ги има врз Битола, и се тоа создава еден прилично токсични средини во зима, што граѓаните го знаат, мислам, секоја зима го живееме истото. Да, не е дека само нели граѓаните се предизвикувачите нели на загадувањето, сепак се работи нели за јавни институции, односно јавни објекти кои што исто така се големи предизвикувачи, но Јане, што предлагате еве, кое е вашето најбрзо, најефикасно, најекономично можеби решение што да се направи? Видите, се разбира дека во интересно е што до сега баш како што направивме оваа мапа и база на податоци, истражувавме дека до сега јавните институции како загадувачи не се споменуваат во нашите акцијски планови, државни план за чист воздух и така натаму. Таму се домакинствата пред се, кои се, нели, сите заедно кои ги собереме, и ти предонесуваат за загадување на воздухот, тука индустријата, па да, сообраќајот и ред други, меѓутоа овие јавни институции ги немаше до сега. Што нас не е интересна целата оваа група, бидејќи сметаме дека преку нив може да се направи многу полесна промена и да се придонесе во намалување на загадувањето, нема го реши целиот проблем, нели, но ќе го намали. Поред тоа што, за разлика од домакинствата со кои што вие треба да се убедувате, треба да им ја подигнете свесноста на луѓето кои што живеат во куки во кои се користи, нели, се греат на дрво. Треба да им понудите финансиски пакети, некакви субвенции за тие да може да направат промена. Тука би дошло изолација на објекти и сето тоа. Јавните институции се полесни од тој аспект затоа што ви е потребна одлука на влада, пари во буџетот и да се изврши. Мислам дека најбрзо тие може да се трансформираат, а треба да имаме предвид исто дека дел од нив се навистина големи објекти кои трошат многу повеќе од колку едно домакинство. И мислам дека тие би требале да имаат и приоритет во сите акцијски, нели, планови, стратегии и во активности понатака. Што би требало? Јас мислам дека ако треба се тргне од тоа кој од нив најмногу придонесуваат загадувањето, тука мислам дека експертите би требало да го кажат мислењето, но мене ми се чини дека се објектите на мазут. Значи, се уште во 2023 година во многу градови, вклучително и во Скопје, имаме објекти кои се лоцирани во урбаните јадра и се греат на мазут. Јас спомнавме клиниката за физикална рехабилитација во Скопје, тука се автобазите на ЈСП-2 во Скопје, тука се објектите на железници транспорт. Например, ако погледнете Гостивар, Битола, Прилеп, Гевгелија, градските болници сегде се греат на мазут. Железничките станици се на мазут. Касарните ни се сите на мазут. Мислам дека приоритет би требало да биде се тргнат овие објекти, но се смени начинот на грејење, првенствено како овие, односно да го елиминираме мазутот како енерген за загревање на овие објекти конечно од Македонија. И мислам дека тоа не може да е невозможна мисија денеска при, нели, целиот овој технолошки напредок. Мислам дека доста изводливо во прилично некој разумен краток период од година-две да се оствари тоа. Да, Јане, накратко, само лани во декември бевме во топ 3 најзагадени градови во светот. Што вели проценката? Дали не очекува истото сценарио со оглед на тоа што дека никој нели од овие институции, јавни објекти кои што ги споминавте, се уште немаат најдено решение, односно се уште го ги користат мазутот и нафтата за грејење? Да. Да, ако се суди по промената која не е голема, од например од лани, од претходните години, има постепено некое можеби подобрување кај домакинствата, бидејќи дел од нив ги заменуваат печките со инвертери и така натаму, но кај јавни институциите гледаме дека многу бавно, скоро и да нема никаква промена. Значи, зависи исто така и колку ќе биде студена зимата. Ако е студена зимата, луѓето повеќе ќе се греат, овие институции исто ќе се ги потрошат сите оние залихи кои ги набавуваат. Ако е потопло, мислам дека ќе се извлечеме со нешто помалку. Зависи исто така и од климатските услови. Ако настапи она температурна инверзија, ќе биде прилично лошо во Скопје, па и во другите градови, како и секоја година, мислам.
Благодарам, Јане, на одвоеното време. Речи си да нема град во Републикава кој во своето градско јадро нема јавни објекти кои што го загадуваат воздухот. Да се надеваме дека нелихе во близка иднина, може би односно веќе од наредната година или како што спомена Јане, за две години ќе имаме решение и дека овие големи предизвикувачи на загадување на воздухот ќе се намалат во значително помал број и дека сите ние она што го сакаме, нели, и она е наше право, нели, граѓанско право да дишеме чист воздух.